do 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 do. Нашите чекори водеа само кон една девојка. Атрактивната македонска поп-пејачка, Симона Поповска. Ја затекнавме на забава каде што бевме заеднички гости. Додека таа уживаше во забавата, ние одлучивме за момент да и го одземеме вниманието. Фокусот овој пат го ставивме на нејзината чанта, а оттаму произлегува еден детален бекстејдж претрес. Не ја давам! Добро, таа вака не подготвена, не знам што ќе искочи натреман или во женска ташна се може да се најде, нели? Да, така, така. Океј, okay, сега треба се да бавам. Доста голема, доста голема. Типична женска чанта. Клучеви? Тука има доста материал. Честитка што сум помогнала на сиромашните. Донација. Крем за тело. Мастики. Чесел. Крем за раце. Апчиња. Таблети. Не, сикога си носам таблети за болка. Иве ми, има тоа тука сијаеви, изе, пенкалциња, моливчиња. Не да ми тефтерчиња. Да, тоа е другиот дел ти. Дезинфекција за раце. Добро, тоа не мора. Книжка здравствена. Тефтерче. Влажни марамици, некои, не знам за, не знам шо е ова. Клуч. Ова се од кола. Да. Пак пенкалциња, гледа дека сум студент по медицина, нели? Да. И овие за мат, да ме матира. Тоа е тоа. Колку? Има и на седенце, има и на седенце. А, тоа е. Тоа е преглед, ништо друго. Се дел од преглед, од снимање од компјутер. Тоа е тоа. Доволно? Тоа е се, да. Доволно. Ево сте едно, ево сте едно. Ви откривме што се носи со себе Симона кога излегува од дома и како тоа изгледа една типична женска чанта со полна содржина внатре.